Еми е чудно за кандидатот за градоначалник вакви обвинувања да зборува, но за премиерот, човекот кој што ја води најкриминалната влада во Европа, да зборува за криминали на Заев, а притоа 7 години под негова контрола да се сите органи на прогонот. Човекот кој економски и финансиски ја уништи Република Македонија, да зборува за големиот буџет на Струмица и финансиското нерационално трошење, да стои на овој огромен плоштад на две нивоа, кој што чини помалку од една од помалите скулптури или споменици во градот Скопје, и да зборува за неразумно и нерационално трошење на Заев, апсолутно не кажува ништо друго, освен дека овој човек, кој што е премиер на земјава, да зборува такви гнасни, да зборува со толку лаги, со толку измислици, да кажува толку лоши зборови, не му личи и покажува само едно, дека тој почнува да пати од тоа што му се случило во цела Република Македонија, а најверојатно на осознавањето на резултатот што ќе му се случи нему и на неговата партија во Струмица, почнува да се однесува како алтруист, односно аутист. Така да мислам дека не доликува на личност која што представува премиер на државата, тоа е и мој премиер, тоа е премиер и на граѓаните на Република Македонија. Заради тоа мислам дека оваа кампања ги помина сите нивоа и нека му е на чест. Вчера беше прочка. Се надевам дека граѓаните и Бог ќе му прости на сите недолични зборови кои што ги употреби овде на овој струмички плоштад.